Заврши рокот за поднесување годишни даночни пријави. Вкупно 16.066 струмичани ги пријавиле дополнителните приходи од минатата година, не известија од подрачните канцеларии на Управата за јавни приходи од Струмица. Од нив 1850 пријави биле поднесени на 15 март, последниот ден предвиден за прием на даночните пријави. Според Управата за јавни приходи, очекувањата се исполнети, бидејќи за 2015 година биле доставени околу 18.000 даночни пријави, а разликата од 1934 пријави се должи на тоа што годинава регресот за годишен одмор или познатото К15 не беше задолжително, информираа од УЈП. Сите оние кои не ја испочитувале законската обврска ќе бидат парично казнети, а глобата се движи од 6.000 до 12.000 денари. За неподнесена или ненавремено поднесена годишна даночна пријава и нереално прикажани приходи, граѓаните подлежат на глоба за сторен прекршок. Глобите се движат од 100 до 200 евра во денарска противвредност. Значи, да спомнам уште еднаш, краен рок за поднесување на годишните даночни пријави и пријавување на приходите кои граѓаните ги оствариле во изминатата 2016 година е 15 март 2017 година. Од обврската за пријавување на дополнителни приходи беа иземени само пензионерите и оние кои примаат плата од работа каде се осигурени. Сите останати кои имаа приходи од друга дополнителна работа, потребно е секоја година да ги пријавуваат овие средства.